Алло. Алло. За да ги избегнеме штетите на инфраструктурните објекти, водови и инсталации, за да се утврди правото на собственост и одговорноста за нејзина заштита и развој, сета подземна и надземна инфраструктура треба да се пише во соодветна форма и да биде лесно достапна од едно место – катастарот на недвижности. Со измените во Законот за катастар на недвижности, имателите на инфраструктурни објекти, најдоцна до 24 април 2016 година, имаат обврска да достават пријави за запишување на 40% од инфраструктурните објекти со кои располагаат, а до 24 април 2018 година за преостанатите 60%. Постапката ќе започна така, што ќе достават пријави за запишување и податоци за објектите во форма на геодетски елаборат, изработен од приватна геодетска фирма, на начин и форма која е пропишана од Агенцијата за катастар на недвижности. Пријавете ги инфраструктурните објекти во законскиот рок. Од сега се на едно место. Агенција за катастар на недвижности. Вашиот имот, како на дланка.